Мојот професионален пат започна со желба за практична работа и учење нови вештини. Брзо учам и секогаш внимавам на квалитетот. Јас почнав како практикант во Кил фабриката пред 3 години од средна школа. Благодарение на праксата и на вештините, добив работа. Мислев дека работата е многу потешка отколку што е, но всушност со добра обука, тимска поддршка, работата станува полесна. Во моментот работам како тапацер, монтер на седишта, поголема фирма, многу операции и прилично не е толку тешко колку што изгледа, со тек на време се соочуваш со тие работи, процеси и прилично е лесно. Оваа индустрија нуди стабилност, можност за напредување и учење практични вештини. Што е многу важно за нас, младите луѓе. Се развива чувство за одговорност и тимска работа. Понекогаш постои мислење дека ова е машка работа, но во пракса се покажува дека и жените можат подеднакво да ја извршуваат работата. Затоа што способностите не зависат од пол. Да не се плашат да пробаат, со труд и желба, учење, секој може да се снајде. Важно е да се даде шанса и да се стекне искуство. Ја би им препорачал да не судат однапред, не е толку тешко колку што изгледа. Тука се нуди добри примања, добра кариера, нови искуства и квалитетен живот.